Предлогот на советникот Аки Акиев за доделување еднократна финансиска помош на двете локални телевизии, откако беше изгласан со мнозинство гласови, деновиве ќе има прво продолжение. Имено најпрво Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој во петок на 25 ноември ќе одржи седница со две точки на дневен ред. Решение за запирање на објавувањето на одлука за доделување еднократна финансиска помош на локалните телевизии, Телевизија Канал 8 и Телевизија Кочани ЛД, а втората одлука за доделување еднократна финансиска помош на истите две локални телевизии. За 29 ноември е закажана и седницата на Советот на општина Кочани, на која исто така ќе се расправа само по овие две точки. Објаснувањето е дека по непотпишувањето на одлуката на Советот од страна на градоначалникот, советниците имаат право повторно да ја изгласаат истата одлука која градоначалникот мора да ја потпише за објава, но истовремено може да покрене постапка пред Уставниот суд заради утврдување на уставноста на истата. Со оглед на важечката законска регулатива и членот 102, за очекување е дека овој предлог и одлуката на советниците нема да ги помине законските бариери.